На обвинителната клупа во кривичниот суд во Скопје денес ќе седне припадникот на специјалната единица Тигри, Игор Спасов, кој е обвинет за убиство на Мартин Нешковски. Во судот денес ќе започне судскиот процес против него за убиството кое се случи вечерта по одржаните парламентарни избори на 5 јуни. Според најавеното се очекува припадникот на Тигрите да каже што се случило вечерта на плоштадот во Скопје. Спасов се наоѓа 4 месеци во притвор откако за стореното дело се пријави сам кај надлежните органи.